Под мотото «Вашиот прилог значајна помош», Црвениот крст на Република Македонија од утре до 24 април со пригодни активности ќе одбележи традиционалната недела на солидарноста. Во рамките на неделата, Црвениот крст организира собирна акција со цел да се побуди чувството на хуманост и солидарност кај граѓаните, посебно кај младата генерација за меѓусебната помош и поддршка, но и да се обезбеди соодветна помош за најранливите категории на население. Во оваа хуманитарна акција може да се вклучат сите добронамерни граѓани од општините Штип и Карвинци. По тој повод ги повикуваме сите наши хумани сограѓани и компании, бизнисмени кои што се во можност да повелат во просториите на Црвен крст Штип во периодот од 7:30 до 15:30 и да донираат оно што тие сметат дека е потребно да се донира. Освен храна, облека, обувки и средства за хигиена, граѓаните и компаниите својата хуманост може да изразат со парични донации, со повик на хуманитарниот телефонски број 143400 на сите мобилни оператори или со уплата на жиросметка на Фондот на солидарноста на Црвениот крст на Македонија. Црвениот крст вакви акции реализира континуирано, но во неделата пред нас истите ќе бидат зајакнати. Ние преку целата година ги реализираме овие активности каде што во просториите на Црвениот крст нашите сограѓани донираат облека и обувки и истите се донирани на социјално ранливите категории. Инаку во текот на целата година се реализираат и кампањата за борба против гладта, каде што исто така се собираат парични средства и прехранбени производи и се наменети за социјално ранливите категории по предходно добиен список од Центарот за социјални работи. Собраните материјални средства од акцијата ќе бидат наменети за семејствата во социјален ризик, а собраните парични средства ќе бидат наменети за прехранбени пакети за најзагрозените.